Министерството за внатрешни работи апелира до сите учесници во сообраќајот во услови на намалена видливост да бидат крајно внимателни при управување со возило. Воедно апелираме до граѓаните во овој период на предновогодишни забави и семејни веселби да не седнуваат зад воланот доколку претходно конзумирале алкохол. На територија на Сектор за внатрешни работи Скопје во периодот од 15 до 20 декември оваа година констатирани се 53 сообраќајни незгоди. Сообраќајните контроли продолжуваат со засилен интензитет. Апелираме до сите учесници во патниот сообраќај да бидат внимателни и во целост да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, задолжително да поседуваат зимска опрема и да не седнуваат зад воланот доколку претходно конзумирале алкохол. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат законските прописи и да соработуваат со полицијата. Сите нарушувања на јавниот ред и мир да ги пријават во најблиската полициска станица или на телефонските броеви 192 или 112. Активностите на Министерството за внатрешни работи во борбата против пиротехниката се континуирани со засилена динамика пред и околу празниците, имајќи го предвид сезонскиот предзнак на пиротехниката, сѐ со цел да ја зголемиме свесноста кај младите, но и кај нивните родители, укажувајќи дека петардите не се играчка, туку опасни средства кои можат да нанесат ненадоместливи и трајни последици по здравјето на младите.